Со настапот на Велики театар од Јагодина, Србија и претставата на Морската шира од Славомир Мрожек, вечерва се отвара 53-тиот драмски аматерски фестивал Кочани 2017. Потоа во изложбениот салон 2 е промоцијата на книгата Славе Ѓорѓодимовски, Македонскиот рис, со илустрации на Сергеј Андреевски, а промотор е професор доктор Ивица Џепаровски. Во вторник во 12 часот ќе се одигра претставата Ние врапчињата во режија на Јулијана Талевска, Аднан Мехмети и Ирена Папиќ. Во 19 часот и 50 минути аматерската група Куманово од Куманово ќе го игра текстот на Русомир Богдановски Ништо без трифолио во режија на Стоје Додевски. Во 21 часот и 15 минути е промоцијата на Шекспир меѓу македонците од преводот на Венецијанскиот трговец на македонски јазик на Тодор Лазаров. Во 22 часот и 15 минути ќе се игра претставата Илустрации за тоа како идејата го запрепастува човекот кој не е спремен за тоа, во режија на Наталија Теодосиева и Јаков Спасов. Според селекторот Дарко Спасов, изборот е направен од 37 пријавени претстави на аматерските театарски групи и драмски секции на училишта од повеќе градови на Македонија и дека годинава доминантен е жанрот комедија. Поточно, од пријавените претстави, над 90% биле комедии, со малку исклучоци, како на пример Ричард Трети на гимназијата Јосип Броз Тито. Комедијата привлекува повеќе публика. На 2 јуни ДАВ ќе го затвори Дисфункција на младинската сцена при Интимен театар Битола. За наградите ќе одлучува тричлено жири во состав Димче Николовски, режисер, Андреја Голуб, драмски уметник, и Венцо Димитровски, сценограф.